Министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска на денешното обраќање на конференцијата посветена на безбедноста и улогата на македонската полиција во општествениот развој на Република Македонија, истакна дека огромна е одговорноста да се испорача безбедноста на граѓаните, да се штити уставот и да се почитува законот. Јанкуловска потенцираше дека токму полицијата на самиот почеток на македонската самостојност беше столбот кој придонесе на нашиот пат кон независноста, да зачекориме далеку поспокојно во споредба со останатите републики од бившата заедничка држава. Добро е што сите извештаи бележат позитивен тренд во јакнењето на капацитетите на безбедносните служби, пред се во јакнењето на капацитетот на полицијата, што потврдува дека реформите се движат во вистинските насоки и посебно радува фактот што во последниве 5-6 години ваквиот исчекор кон спроведување на реформите е забележителен и многу сериозен и сите меѓународни извештаи го нотираат тоа, што значи дека Македонија оди во вистинската насока, дека се движиме по вистинскиот пат и така треба да продолжиме. Министерката додаде дека ниту една завршена реформа не значи дека еден систем или една институција од тој систем ја постигнале конечната цел, ако под конечна цел се претпочита просперитет и благосостојба на државата. Јанкуловска потенцираше дека реформите мора да го имаат својот континуитет, бидејќи динамичноста на општественото живеење постојано поставува нови и нови задачи и предизвици, за чие што реализирање институциите треба секогаш да бидат подготвени.